Добро вечер. На почеток сме на уште едно магазинско издание на 360 степени на МРТ1. Еве ги начално темите за кои вечерва го бараме вашето внимание. Мафијашки пресметки и подметнувања во институцијата што треба да се грижи за заштита на имотните права на државата. Зошто извесен вработен во правобранителство би сакал да го запали вашиот кафче? Па јас мислам дека е маша на некој друг. Апокалиптични снимки од Охридската депонија кај Буково. Час поскоро да се направат регионалните депонии кои што ќе се по сите стандарди. Зошто се уште не започнала изградбата на ниедна од 5 планирани регионални депонии? Мислим да ćete imati izbor. Da li želite da budete u pravu ili želite da postanete članica Evropske unije. Порака од Јаков Милатовиќ, председател на Црна Гора, која има за цел во 2028 да стане членка на Европската унија. Дали лидерот на партијата од која потекнува хрватскиот председател се согласува со неговата порака до Македонија дека има живот и надвор од ЕУ? Tu bi se ja malo našalio i rekao pa da možda ima i života izvan zemlje, a možda nema. Значи не го делите неговото мислење Ne. во овој момент Ne, дека ja sam jasno i glasno rekao da i Makedonija i Crna Gora, dakle mora imati prečac ulaska u Europsku uniju. Сторијата со која ја отвораме вечерашнава емисија креира впечаток буквално за мафијашки тип на пресметки поврзани со интереси и односи во државното правобранителство, орган задолжен за заштита на имотните права и интереси на државата. Пред околу 2 години во Охрид изгоре кафулето на тогашниот државен правобранител Агрон Речи. Деноиве во Охридскиот суд беше изречена првостепената пресуда против пироманите. Не само што ја признаа вината, туку во сведочењата пред судот посочија дека тоа од нив го побарал човек за кого проверките покажуваат дека работел токму во државното правобранителство. Оштетениот Агрон Речи смета дека вистинскиот нарачател имал друга висока државна функција. Паралелно со овој случај, Славица Филиповска Иванова ни носи и ретко слушнати детали за влошени меѓучовечки и меѓуколегијални односи во институцијата, во кои се вмешани и други јавно експонирани имиња и случаи. 10 март 2024. Околу 3,5 часот по полноќ, во Охрид гори кафулето на тогашниот шеф на државното правобранителство, Агрон Речи. Објектот е во градскиот пазар. Огнот зафати и деловни стамбени простории во состав на зградата, каде во тој момент живеат и престојуваат луѓе. Направена е голема материјална штета. Две години подоцна, сторителите не само што се фатени, туку се и осудени на казна затвор. 2 момчиња признаа вина и се покајаа за стореното. Но индикативен е исказот на прво обвинетиот, кој пред судот експлицитно наведува кој го натерал да го запали објектот. Сакам да го кажам лицето кое нареди да го извршам ова кривично дело. Тоа е лицето Нурхан Локи, кого на прекар го викаат Нуки. Се каам за тоа што го сторив и ветувам дека повеќе такви дејствија нема да преземам. Лицето Локи ми е другар, заедно работеле на едно место со оштетениот Агрон Речи. 2 дена пред случајот се видовме во Битпазар со Нурхан Локи и ми кажа дека имал проблем со Агрон. Јас Агрон не го познавав ни тогаш и ми рече ќе одите да му направиме штета на Агрон и тој требаше да доаѓа со нас. Во последен момент се предомисли и на крај го викнав лицето Сабит Ислами. Дојдовме во Охрид и го лоциравме локалот на Агрон Речи. Локацијата за кафулето и фотографија од завршената работа биле споделени преку апликацијата Snapchat. Останатата комуникација, тврдел тогаш обвинетиот, а сега е осуден, била лична. На средбите бев сам со Локи. За тоа што го сторивме од Локи не ни беше платено. Дури со наши парични средства дојдовме, само за другарство. Тоа го направивме. Од кога го извршив делото заедно со Сабит Ислами, јас повторно му пратив слика преку истата апликација од запалениот објект на Нурхан Локи. Поминати се 2 години и не се сеќавам ни на своето корисничко име, ниту пак на неговото. После настанот со Локи се видовме уште 2 пати и толку. Како што реков, ништо не ми беше платено. И второ обвинетиот пред судот призна вина, но кажа дека тој не се познавал со известниот Локи. Адвокатот на оштетениот Агрон Речи вели дека од процесот сепак останала нејаснотија. Остана нејасно кој е тој што дал налог да се презема действие кој ќе се предмет на ово кривично дело. Од основното јавно обвинителство во Охрид,
велат дека имаат предвид што е кажано во текот на судската постапка за пожарот. Врз основа на исказот, во текст истражни действија на проверки доколку за изнесените тврдења се обезбедат соодветни докази, овој Охрид ќе преземе кривичен прогон. Кафулето е обновено, а собственикот Агрон речи неколку месеци по пожарот си даде оставка од функцијата и се врати на работа во матичното правообранителство во Охрид. Тој во посочениот нарачател вели дека препознава свој поранешен колега. Го познавам лично, значи, вработен во државното правобранителство. Еден е со тоа име и презиме во? Еден е таков. Со такво име и презиме еден е вработен во државното правобранителство. И тоа е во подрачје Скопје. Што мислите зошто тој човек, ако евентуално е нарачателот, би имал намера да ви го запали објектот? Па како функционер, како државен правобранител на РСМ, цела моја функција, значи, од кога почнав со работа, значи, го најдов во лоша ситуација, да кажеме, немаше ни ред, ни дисциплина од работниците никаква. Освен работниците, значи, администрацијата, имаше проблеми со државните правобранители, значи. Во текот на моето вршење на функција како државен правобранител, затекнав многу предмети што сметав дека се работени како нестручно работење од државните правобранители. Ако евентуално тој нарачател, зошто извесен вработен во правобранителство, би сакал да го запали вашиот кафич? Па јас мислам дека е маша на некој друг. Од тие причини. На кој? Не би можел да кажам. 360 степени стапи во контакт со посочениот Локи. Го прашавме кој е неговиот коментар за исказот на прво обвинетиот кој го спомнува како нарачател на пожарот и во какви релации бил со правообранителот Агрон речи. Одговор не добивме. Дали и со какви точно мотиви се нарачало палење на објект среде Охрид, одговорите ќе може да ги даде единствено обвинителството ако обезбеди доволно докази. Но изјавите на речи упатуваат на девастираност во работењето и во меѓучовечките односи во една важна државна институција. Агрон речи беше шеф на државното правообранителство од април 2023 до август 2024 или околу 1,5 година. Вели, преземал крупни чекори додека бил на функцијата. Единствен државен правобранител што, значи, во тоа ДП, значи, од кога е оформено, мислам дека сум прв што имам разрешено 20 државни правобранители за нестручно работење. А дали тоа беше се? Дали беа проблем само тие двајца? Мислам дека не се проблем само тие двајца, имат и многу други бројни државни правобранители. Меѓутоа, значи, оставам органите да гледаат како се работи. Имате побарано разрешување за друг? Имам побарано, имам пуштено и предлог, имам пуштено известување до новата влада, меѓутоа немам никаква информација дека е постапено по такво барање. Ако сакате да ни кажете за кого се работи, за што точно? Се работи за државен правобранител, за Симона Зорич. Мислам дека имам објаснато многу убаво, јасно, и во предлогот, од кои причини го имам поведено тој предлог, меѓутоа оставам вид на влада да одлучуваат. Мирко Велјановски и Јане Јанкуловски се двајца правообранители кои владата ги разрешила на предлог на Агрон речи во јануари 2024. Третиот негов предлог за разрешување за правообранителката Симона Зори Киристова нема епилог. Станува збор за сопруга на апелациониот судија Ѓоко Ристов, кој сега е во куќен притвор откако во домот на неговите родители беа пронајдени созидани 350.000 евра. Обвинителството кажа дека не може да тврди од кои случаи потекнуваат парите, но кажа и дека контурите на случајот почнале да се исцртуваат со апсењето на адвокатот и поранешен државен правобранител Фехми Стафа. Тој е осомничен дека примил вкупно 50.000 евра за да посредува и да влијае кај судија во апелацискиот суд Скопје за укинување мерка притвор кај осомничен во случајот Синџир, Љупчо Пецов, познат по прекарот Јаволот. Симона Зори Киристова и незиниот поранешен шеф Агрон речи биле во конфронтација за време на неговиот мандат, а тој ја отстранил и од позицијата заменик правобранител. Во февруари 2024 Зори Киристова доставила информација до влада со забелешки за неговото работење. Агрон речи е убеден дека тогашен функционер на владината седница која се одржала на 12 март 2024 предложил точка за негово разрешување. Но тврди, предлогот бил отфрлен и не стигнал на дневниот ред. Имавме неколку недоразбирања врска со работењето на државното правителство. Со поединци бевте замерени? Со поединци, да. Или со политички структури? Политички структури и поединци. На 3 мај 2024 Агрон рече преку државното правобранителство поднел предлог за поведување кривична постапка против колешката Зори Киристова.
ја обвинува дека со непреземање службени действија ја злоупотребила службената положба и нанела штета на буџетот. Предлогот е одбиен, оти пријавеното дело не се гони по службена должност. Вратили од обвинителство во октомври 2024, време кога речи веќе е заминат од функцијата. Во мај 2024, Агрон речи барал разрешување на правобранителката и од тогашната влада предводена од Талат Џафери. Одговор не добил, но дојде нова влада, па побарал одговор зошто не се постапува и од новиот премиер Христијан Мицкоски. Во август 2024, речи дава оставка од функцијата. Во неа тој ги нотира молкот на владата во врска со палењето на неговиот угостителски објект, но и молкот во врска со предлогот за разрешување на неговата колешка. За мене нејасно и крајно симптоматично е зошто членовите на владата затаија во постапувањето, во ситуација кога има неспорни факти кои укажуваат на нестручно и несовесно вршење на функцијата. Ако се има предвид дека државниот правобранител на кој се однесува предметот сторил штета на имотните интереси на Република Северна Македонија во износ од 3 милиони денари. Се поставува прашањето дали личните, блиски релации на посочениот носител на јавна функција со носители на јавни функции во судовите доведуваат до ваков исход. Зори Кристова е именувана за државен правобранител за подрачје Скопје во февруари 2019 година. Во писмена изјава за 360 степени, вели дека обвинувањата на Агрон речи кон неа се неосновани. За да се поднесе предлог за разрешување предходно, потребно е да биде утврдено несовесно работење врз основа на факти, докази, аргументи, да е поведена постапка и истите да се дадени на произнесување на конкретниот државен правобранител. Во случајот што го споменувате, пуштен е предлог со неколку реда, без образложение и утврдени факти и утврдена штета, чисто самоиницијативно, од само за него познати причини за кои дознав од трети лица после 5 месеци, ако е нешто представува класична злоупотреба на службената положба и овластување на државниот правобранител на Република Северна Македонија и кое е казниво согласно позитивните законски прописи, а истиот имал за цел од позиција на моќ да влева страв кај правобранителите кои совесно и честно си ја вршат работата. Зори Кристова е споменува и кривичната пријава против неа. Вели дека тезите оти направила штета на буџетот се невистини. На ова решение државното правобранителство не вложи жалба, со што само се потврдува тенденциозноста и злоупотребата на неговата функција, самоиницијативно да поднесува предлог за разрешување. Таа потврдува дека ја алармирала владата за постапување на речи и дополнува дека тој ги нарушил меѓучовечките односи во правобранителството. Од моја страна беше пуштена информација до владата за злоупотребите сторени од негова страна и нарушување на меѓучовечките односи до краен степен, со подметнување, неовластено одземање на предмети, измени на распореди секој месец од лукративни причини само за него познати. И истата беше иницијална каписла за негово заминување од државен правобранител на Република Северна Македонија, а како што милува истиот да каже, оставка од лични причини. Не ми е познато зошто ме тргнал од заменик правобранител, но познавајќи ја неговата личност и карактер, истиот воопшто не поднесува изградени, самостојни со сопствено убедување и ставови личности, особено жени, а воедно со авторитет во средината во која делуваат. Посакува да доминира и да се наметне и сите околу него да бидат послушни и понизни. Имајќи го предвид изборот на моја наследничка, која под притисок на јавноста по само 3 недели сама побара да ја смени од заменик правобранител, само по себе говори и докажува зошто сум била сменета од заменик правобранител. Барем официјално, владата досега не се изјаснила за дописите на речи за Зори Кристова, но и за дописите на Зори Кристова за речи. Од Илинденска број 2 единствено потврдуваат дека има предлог за разрешување на правобранителката. Од страна на Комисијата за именувања сме информирани дека во наредниот период ќе ги согледа сите состојби поврзани со предметот, пошто ќе постапи соодветно. Утре се отвораат понудите за изградбата на првата од вкупно 5 планирани регионални депонии што треба да го решат управувањето со отпадот во земјава. Станува збор за проект кој се работи со години, со многу пари од Швајцарија и од Европската Унија, со голем број поддржувачи и противници, како единствена стратегија што има државата за на долг рок да го реши овој проблем.
Гарена Николовска-Ризвановиќ во изминатите недели посети дел од локациите каде што треба да се градат современите депонии и дел од сегашните депонии. Разговараше со надлежните и на локално и на централно ниво во обид да дојде до што поцелосна слика, до каде е спроведувањето на планот и што да очекуваме во блиска иднина. Природата околу изворот Буково дала планини и чист воздух, а човекот, тој тука додал уште една планина, од ѓубре. Може би не гореше како на почетокот на март, но и подоцна, кога ние бевме на терен, не мируваше отпадот наталожен во неколку слоеви покрај патот меѓу Ресен и Охрид. Огнот е изгаснат, но последиците се уште се чувствуваат. Депонијата со денови чади, а непристапниот терен го отежнува процесот на затрупување на отпадот. Ѓубрето се посипува со земја како единствен начин да се стави под контрола огнот кој тлее, објаснуваат вработените во јавното претпријатие задолжено за управување со отпадот. Ова ќе се рамни целово, значи и горниот дел исто така ќе се рамни и ќе се посипува. Просторот околу депонијата нема никаква ограда, па глутници, кучиња и неформални собирачи на отпад влегуваат и излегуваат слободно. Така, во нестандардни услови, Охридската депонија функционира речиси 50 години. Сепак, причините за палењето ретко се поврзуваат со човечки фактор. 99% случаите доаѓа поради само запалување, бидејќи знаете со депонирање на отпадот се создаваат метан и пропан гасови и кои што при мала температура и такви услови се запалува. Ова е мало потешко за гасење, бидејќи не е класични пожари, бидејќи се работи за материјал како што е пластика и друг отпад од домаќинства кој што повеќе чади него што гори. Најдобриот начин да се стопира ова, кој што моментално го правиме и секој пат е со покривање на подебел слој на земја, како што имавте и прилика да видите. Од околината на Охрид и Дебрца годишно се собираат околу 28.000 кубни метри отпад. Гасот што се создава во развиените земји ги прави депониите и извор на енергија. Кај нас, депонијата само се шири на сметка на животната средина, а предлог решение веќе одамна има. Час поскоро да се направат регионалните депонии кои што ќе се по сите стандарди, бидејќи немamo Македонија, воопшто нема на депонија кој што е освен Скопјета, мислам дека никоја не е стандардна депонија и најдобро решение е само со регионални депонии кои што ќе задоволуваат сите еколошки услови и така ќе се надминат проблемите низ цела држава. На хартија планот е ѓубрето од Охрид, Ресен и целиот југозападен и пелагониски плански регион да се носи на територија на општина Новаци. Таму, во коповите и насипите земја формирани од експлоатацијата на јаглен, треба да се изгради регионален центар за управување со отпад. Новата регионална депонија треба да ја замени и постојната во Мегленци, која се наоѓа на само неколку километри. Иако од помали размери, и таа е во лоша состојба како и Охридската. Купишта ѓубре ги загадуваат и воздухот и почвата. Градоначалникот на Новаци Стефче Стевановски, кој е и председател на меѓуопштинскиот одбор за управување со отпад, вели дека состојбата со депониите е алармантна. Значи имаме нерегулирани, нестандардизирани ѓубришта, можеби повеќе од 200, кои што секојдневно се палат и се причина за загадувањето на амбиенталниот воздух, како во пелагонискиот, така и во југозападниот регион. Се надевам дека со овој чекор кој што ќе го направиме е храбар чекор, бара сериозност и мислам дека сите сериозно ќе пристапиме и пристапуваме, ќе го најдеме решението и ваквите нестандардизирани, нерегулирани ѓубришта ќе бидат оставени во минатото за брзо време. Стевановски вели дека има согласност од сите 18 општини во двата плански региона, кои ќе треба да го депонираат отпадот во Новаци. Сите ја прифатиле иницијативата за меѓуопштинско јавно претпријатие кое ќе управува со новата депонија, кој патем се уште не е основано. Се чека на Министерството за животна средина да го објави тендерот за изградба на Центарот за управување со отпад. Во моментот нема никакви градежни активности на местото каде што ќе биде новата регионален центар за управување со отпад. Пред се документацијата, планската документација изготвува Министерството за животна средина. Точно конкретно да ви кажам до каде се, не знам, мислам дека се вршат истражувања на терен.
и дека за брзо време ќе ја имаме во текот на ова година комплетно проектната документација. Паралелно се работи на изработката на проектната документација за патот, кој што ќе води директно до регионалниот центар за управување со отпад. И мислам дека овие два процеси треба да се одвиваат паралелно и се надевам дека истовремено ќе биде изграден и патот и пуштена новата депонија, односно новиот центар за управување со отпад. Кога точно ќе биде, не можам да ви дадам точен одговор на тоа. На ниво на целата држава предвидени се 5 регионални центри за управување со отпад. Еден е веќе споменатиот во Новаци, за југозападниот и Пелагонискиот регион. Една депонија ќе има за Скопскиот во рамки на сегашната Дрисла, една за Полошкиот регион во постоечката депонија Русино. Заеднички центар за управување со отпад ќе делат Вардарскиот со југоисточниот во Струмица и североисточниот со источниот регион кај Светениколското село Мечкуевци. Проектот се реализира со европски пари, заем од Европската банка за обнова и развој, како и средства од швајцарската влада. Се предвидува и изградба на претоварни станици во поголемите градови, од кој потоа отпадот ќе се носи во заедничката регионална депонија, која би имала можност и за рециклирање. Од парите треба да се набави и механизација, камиони за собирање и транспорт на отпадот. На почетокот од годинава во присуство на владини представници беше промовирана делодопремата во Новаци и во Русино. Тогаш министерот за животна средина се пофали дека конечно ставаме крај на импровизациите и почнуваме трајно да го решаваме проблемот со кој со децении ги мачи граѓаните на Гостивар, Тетово и на сите други општини во Полошкиот регион. Но освен фалби, на настанот имаше и дипломатски спакувани критики. As we celebrate this milestone, there is more important work ahead. For the Swiss investment to actually deploy its benefits, the following steps must now be taken. Од предвидените 5 во најнапредна фаза е регионалната депонија во Светениколско, но на терен и таму нема никакви градежни зафати. Беше објавен тендер за изградба на регионалниот центар, но пропадна. Во декември беше објавен нов тендер. Локацијата каде што треба да се гради депонијата е во близина на селото Мечкуевци, покрај патот кон Пробиштип, кај местото викано Колиш. Селото е речиси напуштено. Затекнавме граѓани кои се иселени. Велат дека ретко се враќаат во родното место, а за депонијата не сакаат да зборуваат. На темата не сакаше да зборува ниту градоначалникот на општина Свети Николе Дејан Владев, на кој во 2023 година му беа одземени ингеренциите за управување со отпад. Надлежностите се уште кај Министерството за животна средина, а во телефонски разговор тој рече дека нема коментар. Во меѓувреме, нестандардната Светениколска депонија продолжува да загадува. Оваа депонија е на само неколку километри од Свети Николе. Се наоѓа покрај патот кој води кон селата Немањица и Мечкуевци. Први на удар се земјоделците кои се наоѓаат во непосредна близина. Ниту тие не сакаат јавно да зборуваат, но не кријат дека им пречи и сегашната, но и планот за идната депонија. Има мири сега нормално за пласман влијае кај мене. Секој што сака да купи, нека близко да депонија и Одсекате тука депонијата за Свети Николе. А не и од другите општини сега што сакат да прават Мечкуевци. Таму тоа тај крај беше малку почисто и тоа сака да го уништи. Освен регионалниот центар за управување со отпад во Мечкуевци, планот е да се изградат и 6 регулирани претоварни станици за околните градови. Од Министерството за животна средина велат дека тендерот е во завршна фаза. Очекувањата се до крајот на годината да се потпише договор. Во моментов тече поднесувањето на понуди е се уште отворено. По поднесувањето на понудите ќе следи постапка на евалуација, па избор на компанија, нели потпишување на договор со избраната компанија, па потоа ќе започнат градежните активности. Во однос на останатите локации за регионалните депонии има напредок и во Русино и во Новаци, но на ниту едно место се уште нема услови за распишување тендер за изградба. Полошкиот плански регион, системот е така концепиран да остане Русино како регионална депонија и ќе има една претоварна станица во Тетово. За изградбата на претоварната станица се подготвени документите и тие набрзо ќе бидат
да речем, тендерирани и за локацијата во Новаци, која што ќе биде регионален центар за управување со отпад за Пелагонискиот и Западниот регион, сме во фаза на подготовка на идеен проект. Таму ни недостасуваат уште некои анализи на терен, хидрологија и геологија, треба да се направат посебни бушотени анализи. Меѓутоа, до крајот на годината и таму очекуваме дека можеме да имаме документи за распишување на тендер за градба. Вината што земјава се уште нема барем една современа депонија која ќе селектира, рециклира, произведува електрична енергија од гасот од ѓубрето, не е само во долгите бирократски процедури. На многу места и граѓаните, па и самите локални политички лидери немаат доверба дека центрите ќе се изградат онака како што се ветени. Министерството за животна средина правеше кампањи и обуки за образование на населението. Поради честите протести и негодување дека никој не сака нова депонија во својот двор, вклучени биле наставници, градоначалници, предпријатија и невладини организации. На презамените обврски за изградба регионални депонии пак редовно не потсетува Европската комисија во годишните извештаи. И додека траат обидите за спроведувањето на новиот систем од хартија во пракса, едно е сигурно. Постојните депонии, ако останат какви што се, нема да згаснат. Тие остануваат да функционираат според проверената и докажана формула, како темпирани бомби. Продолжуваме со емисијата. По дводневната посета на земјава и серијата средби и активности, председателот на Црнагора Јаков Милатовиќ даде интервју за 360 степени. Зборувавме за македонската сага со евроинтеграциите низ перспективата на држава како Црнагора, која досега има затворено 14 од 35 преговарачки поглавја и има за цел до 2028 да стане членка на Европската унија. Дали е тоа реалистичен план и што се главните ризици и неизвестности по патот до членство, од разговорот што следува? Председателе Милатовиќ, благодарам за ова интервју. Бевте многу пријателски настроен за време на дводневната посета на Скопје. Рековте, овде сум како брат во братска земја. Нема отворени политички прашања меѓу двете земји, но нема ни соодветно ниво на економска соработка. Трговската размена е, како што рековте и самиот, некаде околу 60 милиони евра. Рековте да се потрудиме во прво време да ја донесеме барем до 100 милиони евра. Како може тоа да се направи? Прije svega, zadovoljstvo mi je što razgovaramo o ovim temama. Kao što sam rekao i na preskonferenciji sa predsjednicom, ja sam u svojoj trećoj zvaničnoj posjeti jednoj od zemalja Zapadnog Balkana, nakon Srbije i Bosne i Hercegovine. Ovdje sam u Sjevernoj Makedoniji. Rekao sam da sam došao kao prijatelj u jednu prijateljsku zemlju. I ono što je važno da odsustvo otvorenih pitanja, zaista prijateljski i politički odnosi koje mi imamo. Ja izuzetno cijenim vašu predsjednicu, također dobru saradnju koju imamo sa vladom vaše zemlje. Dodatno da pokušamo da zajedno damo jedan impuls za unapređenje i ekonomske saradnje. Kao nekadašnji ministar ekonomskog razvoja u vladi Crne Gore i ekonomista po profesiji, uvijek stavljam fokus na ekonomsku saradnju u okviru mojih zvaničnih posjeta. Rekli ste i sami da je ekonomska saradnja nekih 60 miliona eura. Ona je apsolutno ispod potencijala i upravo iz tog razloga sam imao i jedan dobar sastanak sa vašim najvećim privrednicima, dodatno dajući fokus upravo na trgovinskoj razmeni između Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Razgovarao sam i sa predsjednikom vlade o uspostavljanju aviolinije između Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Mislim da ima prostora da se to uradi i da bi to bio jedan važan korak naprijed ka unapređenju ekonomske saradnje i optimista sam da se to može desiti i u susret ovoj turističkoj sezoni.
Vaš predsjednik vlade će boraviti u Crnoj Gori početkom juna mjeseca ove godine i nadam se da ćemo prije njegovog dolaska moći zajedno da donesemo dobre vijesti. Direktor naše nacionalne aviokompanije će uskoro doći ovdje da upravo pokuša da realizuje ovu jednu zajedničku inicijativu. Станува збор за авионска линија Скопје-Тиват или Охрид-Тиват? Znate kako, to je manje važno. Da li će biti Skoplje-Podgorica, Skoplje-Tivat, Ohrid-Tivat. Izuzetno je važno da se ona uspostavi. Danas sam razgovarao i sa privrednicima iz Makedonije koji dovode turiste u Crnu Goru. Mislim da bi turističke agencije iz Makedonije mogle negdje da garantuju jedan dio putnika koji bi svakako bili tu u okviru turističke sezone i mislim da bi to zaista onako bio jedan dobar podstrek. Razgovarao sam sa vašim velikim kompanijama, uključujući Alkaloid, Vitaminku, Tikveš, GIM i tako dalje. To su sve kompanije koje su već prisutne u našoj zemlji i mislim da postoji dodatno prostora za i veće njihove investicije, za dodatno veću trgovinsku razmjenu između naše dvije zemlje i upravo i ova moja zvanična posjeta vašoj zemlji je na neki način jedna politička poruka da mi to želimo. Dodatno, do sada su dvije vlade imale jednu zajedničku sjednicu. Danas sam upravo i sa vašim premijerom razgovarao o mogućnosti da se napravi nova sjednica zajednička dvije vlade, vlade Crne Gore i vlade Sjeverne Makedonije i mislim da će se ove godine i raditi na tome. Tako da to su sve neki opipljivi rezultati upravo ove prijateljske posjete. Велите дека премиерот Мицковски ќе дојде во Црна Гора на почетокот на јуни, предпоставувам за да присуствува на самитот ЕУ Западен Балкан. Вие, председател Милатовиќ, сте имале 19 години кога во 2005 Македонија го доби кандидатскиот статус за Европската Унија. Денес, 20 години подоцна, Црна Гора има затворено 14 поглавја од 35 во преговорите за членство, а Северна Македонија го има завршено само скринингот. Имавте шанса да го слушнете ставот на нашиот државно владин врв во однос на перспективите во европскиот процес. Ставот на премиерот е прилично јасен, баш овие денови додека сте вие овде два пати дава децидна изјава, вели ако треба ќе чекаме и децени. Јас не се поместувам ни милиметар додека не добијам гаранции од Европската Унија. Како гледате вие на македонската сага со Европската Унија? Mislim da je Makedoniji učinjena velika nepravda u procesu evropskih integracija, da je to zemlja, kao što ste rekli, koja je davno dobila status kandidata 2005. godine, čak i prije nego što je Crna Gora obnovila svoju nezavisnost. Međutim, da su često upravo bilateralni odnosi između Makedonije i komšija, susjeda makedonskih, bili glavna prepreka na makedonskom putu u EU. I upravo iz tog razloga ja moram da kažem ovdje zbog makedonskih građana, naših prijatelja, iskrenih prijatelja. U Crnoj Gori mi Makedonce doživljavamo kao braću. I ovo nije stav predsjednika Crne Gore, ovo je stav jednog običnog čovjeka u Crnoj Gori, a to je da čini nam se svima da je zaista Makedoniji napravljena nepravda. I da je Makedonija često, kao što sam rekao, bila zarobljenik određenih bilateralnih odnosa i ponekad nepotrebno velikih zahtjeva komšija u okruženju. Ali znate kako, svijet u kom živimo nije uvijek pravedan. Ja mislim da vi imate jednu dobru predsjednicu, mislim da imate jednu sposobnu vladu
U svakom slučaju, makedonski građani i makedonski donosioci odluka će najbolje znati na koji način da pristupe svemu ovome. Ono što sam ja danas rekao i izlažući i govoreći pred studentima Univerziteta u Skoplju zajedno sa predsjednicom, mislim da ćete imati izbor. Da li želite da budete u pravu ili želite da postanete članica Evropske unije. I to je izbor koji imate. Crna Gora u tom smislu je sada percipirana i od strane Evropske komisije kao najnapredniji kandidat od svih 10 kandidata. Mi smo do sada zatvorili 14 pregovaračkih poglavlja. Ispred nas je jedan ambiciozan cilj. Smatramo da je on ostvariv, a to je da Crna Gora postane 28. zemlja članica Evropske unije do 2028. godine. I iako najmanja među svim zemljama kandidatima, Crna Gora želi da svojim primjerom zajedno sa partnerima u Evropi pošalje jednu važnu poruku. A to je sljedeća poruka, da je proširenje živo, da se ono dešava, da ono nije samo u riječima evropskih političara koji, znate, često dođu u neku od naših zemalja sa velikim riječima, možda malo dijela. I upravo mislim da je taj uspjeh Crne Gore dobra poruka svima u regiji da je proširenje živo, da je ono moguće. Mislim da nakon svega onoga što se recimo desilo Makedoniji, da veliki broj građana u Makedoniji zapravo sumnja da je to uopšte i moguće da se desi. Upravo u tom smislu je primjer uspješnog članstva Crne Gore vrlo važan. Ne samo za Crnu Goru, nego za sve zemlje u susjedstvu. Веќе самиот рековте, 2028 ја имате поставено како цел година во која што Црна Гора ќе стане членка на Европската унија и сметате дека тоа е остварлива цел. Моето прашање би било, мислите дека ќе можат актуелните земји членки само за Црна Гора да го ратификуваат пристапниот договор или ќе треба да чекате и други земји кандидати да го завршат пристапниот процес па во група да влегувате во ЕУ? Ono što sigurno pratite proces proširenja, trenutno znate da Island ima ovoga ljeta referendum, da li da nastave pristupne pregovore. I izgleda sosema solidna grupa Island i Crna Gora. I čini mi se da ukoliko bi građani Islanda se odlučili da nastave pregovore, a oni mislim da su zatvorili već 11 poglavlja, da bi jedan vrlo realističan scenario bio da 28. ili 29. godine, sad je to manje važno, ali sasvim sigurno u okviru mandata sadašnje Evropske komisije Crna Gora i Island postanu buduće članice Evropske unije. Tako da mislim da je to realno. Да. Председателе, не сум ни прв што ќе ви го постави тоа прашање. Реално постојат дилеми, да речеме, околу тоа што ќе се случува во Франција, особено во пресрет на изборите следната година. Вие за сосед ја имате Хрватска. Од таму, до сега Хрватска не ве блокирала, но од таму доаѓаат некакви сигнали дека може би ќе има одредени барања во пристапниот процес. Има таков тип настравување кај вас? Znate kako, nije Makedonija jedina zemlja koja ima određene bilateralne probleme u ovom procesu. Rekli ste da Crna Gora ima i određena otvorena pitanja sa Hrvatskom, koja je sadašnja članica i koja u tom odnosu, u odnosu na Crnu Goru, ima veći leverage, veću polugu u kontekstu nekog pregovaračkog procesa. Hrvatska je, nažalost, već blokirala jedno pregovaračko poglavlje koje je u tehničkom smislu spremno bilo da se zatvori, ali u političkom smislu Hrvatska nije digla ruku za to. Tako da nadamo se da ćemo u ovom periodu ispred nas biti u stanju da zajedno sa hrvatskim partnerima
riješimo neka otvorena pitanja. Mislim da bi članstvo Crne Gore bilo i u hrvatskom interesu, da bi se na taj način dodatno osnažila stabilnost i prosperitet zemalja Zapadnog Balkana. Ali to je vrlo važno da svi shvatimo. Pored tehničkog dijela procesa, koji se tiče prosto preuzimanja neke pravne normative Evropske unije i preuzimanja te pravne normative u naše pravne sisteme, postoji politički dio ovog procesa. A to je da na kraju svaka zemlja članica od njih 27 mora da podigne ruku za članstvo neke od novih članica. U tom smislu mi naravno najviše trebamo da radimo na odnosu sa Hrvatskom, vi vjerovatno sa nekim drugim zemljama. Postoje i ove velike zemlje u okviru Europske unije, spomenuli ste Francusku, koje nekad znaju da promijene pravila igre. Znate, i Crna Gora je morala da prihvati novu metodologiju koju je upravo predložila Francuska. Francuska također ima izbore naredne godine. U svakom slučaju moramo svi zajedno da radimo na porukama koje šaljemo prema tim zemljama. Ja recimo vrlo često boravim u Parizu, razgovaram ne samo sa predsjednikom, nego i sa parlamentom, sa svim poslaničkim klubovima u francuskom parlamentu, pokušavajući prosto da neka potencijalna otvorena pitanja koja oni imaju i na koja imaju pravo u jednom direktnom razgovoru odgovorim. Ќе ви треба најмалку 3/5 нели во нивниот конгрес за ратификација на договорот. Ме интересира што мислите за колумната која што заеднички во Франкфуртер Allgemeine Zeitung ја објавија српскиот претседател Вучич и албанскиот премиер Рама, во која што побара брз влез во заедничкиот европски пазар, во Шенген, за сметка на немање право на вето, немање комесар, немање европратеници. Што мислите вие за тој пристап? To je naravno njihovo pravo. Ono što ja mogu da vam kažem je da proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji je potpuno tradicionalan. Znači, mi trenutno razgovaramo sa Evropskom unijom o punopravnom članstvu na isti onaj način na koji se to članstvo dešavalo u svim prethodnim slučajevima. To je naš fokus. Се поставува ли прашањето за немање, губење на одредени права што ги имаат сегашните членки на некои од тие разговори што ги имате? Nije trenutno dio razgovora. Znači, što se tiče Evropske komisije u odnosu prema Crnoj Gori, ponavljam, proces pristupnih pregovora se vodi na isti način na koji se on vodio do sada. Tako da, to je off the table, što bi rekli Englezi, kad je u pitanju Crna Gora. Makar za sada. Да. Вие сте спремни да се откажете од нешто, ако тоа дојде на маса? Pa ja ne bih komentarisao šta bi bilo ako bi bilo. Za sada ponavljam, mi ovome pristupamo na onaj način na koji se članstvo dešavalo i do sada. Oko Slovenije, Hrvatske, Bugarske, Rumunije, Poljske, Baltičkih zemalja i tako dalje. Tako da to je ono o čemu Crna Gora trenutno razgovara sa Evropskom unijom. И само уште едно прашање. Колку овој процес на пристапување вистински, суштински ја реформира Црна Гора? Да речеме, дел од граѓанското општество, иако тоа е му и задача, понекогаш забележува на тоа дека дел од промените се формални, а не суштински. Ja mislim da je proces evropskih integracija jedno snažno sidro koje je takozvani roadmap reformske agende koje svaka od zemalja kandidata treba da iskoriste kako bi prosto postali društva koja su demokratski razvijenija, koja su institucionalno stabilnija i koja su ekonomski razvijenija. Ja sam inače zagovornik i u Crnoj Gori i u kontekstu naše unutrašnje politike da upravo imamo ovakav pristup, da zaista suštinski sprovodimo reforme koje se od nas traže. Da to ne budu samo oni štrikovi formalni, nego da na kraju ne radimo to zbog neke evropske birokratije, nego zbog naših građana
i zbog njihovog boljeg života. I ovo je suštinski jedan dar sa neba koji imamo i mi i sve ostale zemlje kandidati da sprovedemo suštinske reforme. Благодарам за овој разговор. Hvala i vama. На европската интеграција на регионот и на Македонија доминантно е посветен и следниот сегмент во емисијата. Престојот на лидерот на Хрватската опозицијска социјалдемократска партија во Скопје го искористивме меѓу другото да го прашаме дали се согласува со пристапот промовиран неодамно од хрватскиот претседател Зоран Милановиќ, кој патем потекнува од истата партија, за европскиот пат на земјава, изјавувајќи дека има животи надвор од ЕУ. Со Синиша Хајдаш Дончич, кој беше во посета на сестринската СДСМ, разговара Владимир Мирчевски. Господин Дончич, изјавата на хрватскиот претседател Зоран Милановиќ, дадена по средбата во Загреб со македонската претседателка Гордана Селјановска-Давкова, дека има живот и вон Европската унија, најде на реакции би рекол во прогресивниот дел од општеството, бидејќи ако има живот, прашањето се поставува, ако има живот и вон Европската унија, зашто тогаш претседателот Милановиќ тоа не го покаже со личен пример, па да каже и Хрватска може да излезе од Европската унија. Ве прашувам дали вие го делите овој став, бидејќи сепак Зоран Милановиќ доаѓа политички од вашата партија? Stav mene i SDP-a, a to ću prvo naglasiti, je vrlo jasan. Dakle, Makedonija mora biti članica Europske unije jer je apsolutno ne fair i nije pošteno da se nekim zemljama, kao što je na primjer Ukrajina, nudi neki prečac ulaska u Europsku uniju, a primjerice Makedoniji i Crnoj Gori se to zabranjuje ili se ovjetuje sa nekim bilateralnim sporovima. Dakle, Europska unija mora naći mehanizam da po ubrzanom procesu primi Makedoniju u Europsku uniju. Zašto ja to mislim? Jer i Hrvati i Makedonci su ono mali narodi i u vrijeme globalne nestabilnosti bolje je da si član neke asocijacije. Ja trenutno stvarno ne znam da li postoji neka bolja asocijacija od Europske unije koja te zapravo čuva i štiti, ali ti omogućava i neki razvoj. A što se tiče Zorana Milanovića, on je jedan eurorealista, ali tu bi se ja malo našalio i rekao pa da možda ima i života izvan zemlje, a možda nema. Значи не го делите неговото мислење? Не. Во овој момент дека Ja sam par puta jasno i glasno rekao da i Makedonija i Crna Gora, čak i na našoj stranačkoj konvenciji, dakle mora imati prečac ulaska u Europsku uniju jer je to jedan i od ciljeva bi trebao biti Hrvatske. Dakle i zbog Schengena, a i zbog odnosa dakle povijesnih, kulturnih, ekonomskih koje smo imali sa Makedoncima. Dakle stvarno je ne fair da se ono maltretiraju i Grci i sad Bugari za nešto što je zapravo bilateralni odnos vas i države Bugarske ili države Grčke. Dakle, ajmo budimo realni u Europi. Ako ste članica NATO saveza, jeste, morate biti članica Europske unije. Da li će se Europska unija razvijati u jednoj brzini, dvije brzine, to je zapravo nebitno. Bitno je da ostaje taj entitet pripadnosti. I kažem, u SDP-u Hrvatske i u meni i SDSM i Makedonija će imati stvarno istinskog prijatelja i pomagača u europskom putu i u ulasku Makedonije zapravo u Europsku uniju. Споменавте Бугарија и Грција и билатералните прашања. Овдешната влада во Скопје инсистира дека од Европската унија треба да се има некакви гаранции дека нови билатерални прашања нема повторно да го попречуваат процесот за да може да ги донесе уставните измени на кои што се обврза земјата. Што мислите за ова барање на македонската влада дека треба да има некаков тип на гаранции дека ќе нема нови блокади, билатерални блокади, за да се донесат уставните измени кои што би го отвориле патот кон натамошниот евроинтегративен процес? Još ću jednom naglasiti da je Hrvatska imala probleme, dakle ulaskom u Europsku uniju sa Slovencima oko Piranskog zaljeva. I to je možda 2 godine usporilo hrvatski put prema Europskoj uniji, ali na kraju su se te stvari rješavale bilateralno. Dakle, pritiskom, snažnim pritiskom Francuske i Njemačke. A mislim da su Francuska i Njemačka zapravo motori, akceleratori Europske unije, moraju raditi pritisak sada i na Bugarsku, dakle da jednostavno prestane. Dakle, oni to mogu. I da ostavi te stvari za bilateralne odnose. Najlakše je ono što radi desnica, što radi u Hrvatskoj i u Makedoniji. Okrivi nekog drugog ili trećeg.
a ne razgovara o stvarnim problemima, koji su isti u Makedoniji i Hrvatskoj. Dakle, to je inflacija i standard. No, umjesto da razgovaramo o inflaciji i standardu, baca se na drugu stranu, evo Bugara. To nije fair. I nitko nije valorizirao SDSM u Makedoniji, to je moje mišljenje, u iskoracima i zapravo nekim kompromisima koje su radili. Ali mislim da je tog dosta. Mislim da, kažem, Njemačka i Francuska kor Europe mora pritiskom, dakle sada objasniti, da tako kažemo, pristojno Bugarima ono da puste ljude na miru. Da nek vas puste ljudi na miru. Imate pravo na europski put, imate pravo da živite normalno. I tu ćete imati, ponavljam još jednom, u meni prijatelju SDP-u Hrvatske. Пошироката слика за регионот вели дека Црна Гора предничи е прва во овој евроинтеграцијски процес, меѓутоа таму постои стравување дека Хрватска може да го блокира или да го одлага низиниот прием во Европската унија. Дали мислите дека има основа за вакво стравување во Црна Гора, во Подгорица, дека Хрватска може да биде пречка кон последниот чекор? Ne, dakle, mi ćemo raditi pritisak na HDZ u Hrvatskoj, dakle, da Crnoj Gori i Makedoniji kao članica Europske unije omoguće, dakle, brži pristup europskim integracijskim procesima. Dakle, to ne dolazi u obzir što se tiče nas i to nema smisla. Kažem, ja razumijem politiku na način da je i Hrvatskoj interes da se europske integracije prošire i na Crnu Goru, i na Makedoniju, i na Bosnu i Hercegovinu. I vjerovatno i na Albaniju. Znači, bolje je u principu da imamo prijatelje i saveznike i da je Schengen istočnije nego da bude isključivo u Hrvatskoj. To mora biti naš cilj. Znači, povezivanje, ekonomija, kulturna razmjena, sportska razmjena, ljudi koji govore i koji imaju sličan mentalitet i sličan identitet. Znači, budimo realni i iskreni. To treba priznati jednom. Lakše je meni u Skoplju i lakše je ljudima iz Skoplja u Zagrebu nego u Beču ili Briselu. Imamo neki slični mentalitet i slični identitet. Nemojmo to podcjenjivati više. Prijatelji smo. Ја споменавте и Србија во ситуација на една светска, да кажеме, криза, сведочиме и на една регионална, зборам за односите помеѓу Белград и Загреб, кои што се далеко од идилични. Процесот на вооружување на Хрватска, која што е членка на НАТО, во Србија председателот Вучич го користи како аргумент за дополнителна милитаризација на неговата земја. Дали мислите дека има простор за дополнително влошување, за острување на односите помеѓу овие две земји? Ovo što se događa odgovara i Plenkoviću i Vučiću. Dakle, ova hiperprodukcija vijesti i nekakvog stvaranja straha, dakle, od Hrvata ili od Srba u Hrvatskoj ili od Hrvata u Srbiji. Dakle, Hrvatska je članica NATO saveza i mora ulagati u modernizaciju naoružanja, ali, ja ponavljam, i SDP-u i svakom normalnom čovjeku je prvi postulat mir. I trebalo je malo smiriti te tenzije, ali se ih neće smiriti jer to odgovara pripadnicima IPP-a, znači iste organizacije političke koje pripadaju Plenković i Vučić, da lagano igraju back and forehand u tenisu. Dodaju se. To njima odgovara za mobilizaciju određenih birača i u Srbiji i u Hrvatskoj. Naravno da je Hrvatska članica NATO saveza i naravno da se mi moramo i sukladno nekakvim postulatima trošiti novac na modernizaciju oružja, ali u principu za sebe, ne da pademo nekog drugog. Tako da se nadam da će se te malo strasti smiriti i da ćemo razvijati dalje najnormalniju suradnju gospodarsku. Jer ovo nema definitivno smisla. Znate što ima smisla? Aj da sad malo uđem u temu. Znači, počinje nekakvo vrijeme nesigurnosti, sad države počnu kupovati oružje. Više niko ne razmišlja koliko to košta. Znači, jedan tank koji je koštao 10 milijuna, sad košta 20 milijuna. Ko od toga zarađuje? Vojno-ekonomski kompleksi u Francuskoj, Njemačkoj i Sjedinjenim Američkim Državama. Jer niko ništa ne pita koliko više košta. Znači, susjed je kupio 2 rakete, ja ću kupiti 4. Ajmo malo razmišljati i stati na loptu. Во настапот рековте дека социјалдемократијата не пропаѓа, меѓутоа тогаш зошто е во толку длабока криза социјалдемократијата во регионов, во Балкан? Neke stvari koje su radile socijaldemokratske stranke u regiji, kako ste vi rekli, bile su nužne. I zapravo preuzele su određenu neoliberalnu agendu koja je u tom trenutku vladala. Bilo je i kresanja mirovina i kresanja plaća. Ono što ja pokušavam sada prezentirati, da se SDP, a primijetio sam SDSM Makedonije promijenio, i mi moramo dati odgovor na ključno pitanje, a to je kako povećati dodanu vrijednost, dakle dopustiti poduzetništvu da se razvije, ali kako promijeniti primarnu raspodjelu, onu na radnom mjestu. Znači da od 100 jedinica profita
90 profita ne uzme vlasnik, nego da se ravnopravno podijeli između vlasnika, radnika i države. To vam je za mene socijaldemokracija 21. stoljeća. I u cijelom ovom amalgamu lažnih vijesti, alternativnih vijesti, mi moramo biti ustrajni i moramo biti sigurni da smo na pravom putu. Ne volim kad sam ja ili neki kolege moji iz SDP-a ili SDSM-a povodljivi, pa brzo mijenjamo neku retoriku. Ja smatram da je naš put ispravan. Samo trebamo biti ustrajni i sve će doći na svoje. Благодарам. Hvala i vama. Po ovoj razgovor nova sabotaža. Подолг период и забелешки дека не само што е потребно, туку и законска обврска. Во Комуновскиот совет беше обезбеден превод на македонски јазик и од обраќањата на советниците чии мајчин е српскиот и обратно. Арнома, преведувачката изгледа учела да толкува на часови кај последниот партиски лидер на актуелниот градоначалник. Каквата е визија на градот, план, тоа е најуже грло на улаз, на влез во градот, где има градски метеж, каквата е негова статичка провера, бидејќи е направено во 50-те години. Нисам ставио слушалице због вас, него сам хотела да чујам како е симултани превод. Да, и одлично е. Ова е своевиден доказ дека се може да помине, особено ако тој што одлучува го изгубил слухот. Ама изгледа има пречки и со видот, бидејќи не гледа каде тој лично било изминатите 9 децении. Па се мачи и со расудувањето од и по 2 мандата во Советот и 3 како градоначалник. Изгледа дека ниту нему не му е јасно дека критиката си упатува на самиот себе си. Се согласувам дека еден град не се уништува за еден ден, туку се уништува стратешки со години и со децении. Во тие деценијски уништувања на градот, вие сте во власта на овој град со вашата партија од 2000-та година па нааму во континуитет. Нема прекинни во тешкотиите кои што на Паланчани им ги прават кравите, само сега кризата благодарејќи на воловите се прелеа и преку границата. Можеби не е лоша идејата, поради комплексноста, сите од државните органи, па и општинарите кои тоа го предлагаат, во пакет да бидат деташирани од другата страна. Бидејќи вчера поминавме еден прекрасен ден, дружење во Кюстендил, и ја вчера синоќа викам нешто изгледа меѓу нас се сменило, па еден предлог е градоначалник ако може наредните совети у Кюстендил да ги држиме, бидејќи таму може ќе се согласиме за многу работи. Ама таму нема да се најде решение за татковците, мајките, а најчесто бабите и дедовците од Богданци. А не е потребно многу, неколку метри асфалт или бекатон, за да може човечки да се пристапи до градинката. Кога беше дождљава година, тие барите надвор, пред градинката, дали да го држиш детето, дали вратата да не се обрнати, не е рамно, дали да чинеш, или да трчиш кога врне, значи таму нема услови да го оставиш детето. Сепак, сите по општините, а најчесто градоначалниците се толку умислени, сметаат дека светот се врти околу нив. Па за секое нивно појавување нудат некакви аргументи, демек не биле за критика, туку некој ги користел за да се прави популарен. Мислам дека и вас ви е јасно, но немајќи што друго да зборувате, па сега се измислувате теми како да бидете интересни, да можете да пуштате видео материјали од седницата. И на крајот, понекогаш и на вистина е така, но се случува. И некој со намера да позира. Токму така, техника влада, народ страда. Нека ни гледате малко и не знам што си. И ќе продолжи да ги има, па и покрај исклучените микрофони. Никој нема да остане незабележан ни нечуен. Оти се додека техниката влада, публиката мора да биде свесна од кого и од што на локално ниво страда.
Толку за вечерва, ќе не гледате повторно в понеделник навечер. Пријатно.